Рози по повод Денот на пролетта и екологијата вчера засадуваа и учениците од Општинското основно училиште „Тодор Јанев“ од општина Чашка и се вклучија во националната кампања „Македонија земја на розите“. Покрај засадувањето на рози во училишниот двор, учениците организираа и низа активности преку кои го одбележаа доаѓањето на пролетта. Во училиштето во Чашка и во подрачното училиште во село Мелница се спроведени низа активности. Засадување на роза во училишниот двор, изработка на портфолио „10-те заповеди на природата“, изработка на портфолио „Еколошки факти“, литературно и ликовно катче, изработка на разни цветови, претежно рози, од страна на учениците, наставниците, родителите, со цел да се вручат на жителите на општината Чашка и случајните посетители на Чашка во овој момент, за да се подигне еколошката свест, свест за здрава животна средина. Преку кампањата „Македонија земја на цвеќето“, велат од училиштето, се откриваат тајните на розите. Тие сметаат дека тајната на белата роза е најслатка, затоа што символизира нови почетоци, љубов, простување и пријателство, па затоа бели рози засадуваа и во својот училишен двор.